Почитувани, поради катастрофалниот однос на власта, предводена од Заев и Филипче, Македонија беше и е на дното по вакцинација против ковид-19 во регионот и во Европа. Не беа навремено набавени вакцини, иако властите уште од декември уверуваа дека масовната вакцинација само што не започнала. Тоа беше причина да околу 40.000 македонски граѓани заминат во странство, и тоа пред се во соседна Србија, и таму да се вакцинираат. Негрижата на нашата власт ги принуди на дополнителни трошоци за патување и престој, иако овие луѓе целиот свој живот плаќале даноци и здравствено осигурување во Македонија. Едноставно не им беше испочитувано загарантираното уставно право за здравствена заштита со која што граѓанинот има право и должности да го чува и унапредува сопственото здравје и здравјето на другите. Владата не успеа ова право да им го овозможи. Заради тоа, ВМРО-ДПМНЕ бара со закон по скратена постапка на овие граѓани кои не по своја вина мораа својот спас и сопствената вакцинација да ја побараат во странство, да им бидат рефундирани средствата за реалните трошоци направени за време на вакцинацијата надвор од Македонија. Повикуваме Собранието, сите пратеници, да ја поддржат оваа иницијатива, да ја исправат неправдата кон своите граѓани, која што им ја направи, им ја нанесе нефункционалниот систем и неодговорноста на истиот и неодговорноста на нашите власти. Овие граѓани беа одговорни, го направија својот чекор за заштита на сопственото здравје, здравјето на сопствените блиски и секако за јавното здравје, односно здравјето на сите останати. Доколку власта обезбедеше доволно и навремено вакцинации, тие немаше да имаат потреба да патуваат и да се изложуваат на дополнителни трошоци и да се вакцинираат во странство. Доколку кај нас почнеше навремена и масовна вакцинација, како во повеќето земји во Европа, ќе ги спасевме граѓаните од малтретирање и ќе спасевме повеќе животи. Ви благодарам.